Ние, како советничка група на Социјалдемократскиот сојуз, не сме против оптимизација на основното образование, меѓутоа ние сме против спорниот план кој што ни беше доставен од страна на градоначалникот и општинската администрација за тоа како да биде спроведена таа оптимизација. Клучни точки кои што беа наведени од страна на градоначалникот и општинската администрација, дека со тоа ќе се добие штедење и кратење на финансиските трошоци. Меѓутоа, тука не спаѓаат само финансиските трошоци. Тука има итекако социјален аспект. Први на удар ќе бидат родителите и децата кои што се ученици во основното училиште Гоце Делчев, село Велиса. Тие кои веќе формирани социјални односи меѓу нив во мала средина и во други просторни услови, со формирани односи со своите наставници, сега ќе бидат приморани од 1 септември да патуваат и да следат настава во основното училиште Сандо Масев, каде итекако се исполнети сите оделенија и сите училници и се на работ на своите просторни можности. Втор аспект и на втори на удар ќе бидат наставничкиот кадар, кои што оние со определено работно време сигурно ќе ги загубат своите работни места, додека наставниците кои што се на неопределено работно време ќе бидат трансферирани и преместени во другите основни училишта без да знаат дали ќе имаат полн толк на часови и дали ќе треба да се трансферираат на други предмети кои што ќе бидат избор. Трето, кое што е исто така доста симптоматично и, да кажем, иронично, пред две години ова исто основно училиште беше реновирано од претходните власти и ова училиште претставува едно од најмодерните во општината и во самиот регион. И сега децата од, да кажеме, со совршени просторни услови ќе бидат преместени во Сандо Масев, каде што просторните услови се намалени. Исто така, ова би влијаело многу на самиот демографски карактер на ова населено место. Со ова ќе им ускратиме можноста на младите брачни парови, идните родители да ја немаат можноста нивните деца да се образуваат во место на живеење. Тоа итекако ќе влијае на демографскиот карактер на ова село. Ја користам оваа можност да го повикам градоначалникот Петар Јанков, да ги повикам советниците од ВМРО-ДПМНЕ кои што го изгласаа ова спорна одлука. Повторно да ја размислат и повторно да ги согледат сите можности и капацитети на сите училишта при општина Струмица, се со цел да се спречи ваквата лоша одлука.